почитувани представници на медиумите, почитувани сограѓани. Од денеска, ВМРО ДПМН организира во Струмица дефиле за промени. Дефилето за промени во Струмица го превземаме со цел да им овозможиме на нашите сограѓани да го изразат своето незадоволство од работата на Зоран Заев и јасно да кажеме дека во Струмица се потребни промени на локалната самоуправа. Ги покануваме сите сограѓани, здруженија и поединци да се приклучат на нашето дефиле за промени. Ви благодарам. Почитувани граѓани, се собравме тука за да изразиме голема револт против сето тоа што се работело во нашиот град од страна на Зоран Заев и неговата фамилија. Ние, пензионерите, со нашите скромни пензии, прво што правиме на први во месецот, кога ја земаме пензијата, е да одиме во поштата и да си ги платиме нашите сметки за струја. Згрозени сме од тоа дека Зоран Заев и неговата фамилија, кои се фала дека се успешни бизнисмени, кои се преправаа за поштени и чесни, краделе струја, која ние, граѓаните, треба да им ја платиме. Срамота и арамилак, невиден во Струмица, срам да ми е на целото богатство што го направија нечесно за тие 8 години. Арам да им е кога не си ја плакеле струјата. Тоа ли е градоначалник? За тоа ли сака уште еден мандат? Сега бара уште еден мандат, бара бор со струјата, утре да ни ја украдат и водата и дрвата за грејење. Протестираме, му препорачуваме дека на Струмица не и требаат арами, туку поштени и чесни луѓе.